Фамилиарната мелодрама «Смртта на трговскиот патник» по текст на Артур Милер и во режија на Љупчо Георгиевски ќе биде изведена утре вечер во Народниот битолски театар. Моје видување, ова е една представа која што жанровски поприлично одскокнува од останатите кои што се случија во минатата година во Народен театар Битола, и во таа смисла мислам дека ќе биде едно пријатно доживување за битолската публика. Станува збор за една фамилиарна мелодрама. Се работи за представа која дели од повеќето што ги има на битолскиот репертуар, приказна за судирот на малиот човек со обществениот систем. Би ве подсетил дека Артур Милер е еден од најзначајните драмски автори на 20-тиот век и еден од најизведуваните. Има неколку значајни текста, тоа се сите мои синови, потоа смртта на трговскиот патник, вештерките од Салем, поглед од мостот, после падот и така натаму. Во битолскиот театар е игран 52, 62 година и 69 година со сите мои синови, поглед од мостот и смртта на трговскиот патник. И овој пат во 2013 година повторно се навраќаме на овој текст. И во основа на текстот стои судирот на малиот човек наспроти еден обществен систем во кој обществен систем на врвот на обществените вредности се наоѓа профитот, и обществен систем во кој единствено вреди само она што може да се продаде. Улогите ги играат Борис Чоревски, Сонја Михајлова, Петар Горко, Марјан Георгиевски, Слободан Степановски, Борче Ѓаковски, Митко Апостоловски, Илина Чоревска, Никола Пројчевски, Александар Стефановски, Маја Андоновска и Катерина Аневска. Беше предизвикувачки како актер да се биде во кожата на Линда Ломан, а приватно како Сонја, живејќи го овој месец дена животот на Линда Ломан, можам да кажам дека навистина имав едно малку нелагодно чувство на жена која што во контекст на семејството Ломан повеќе е состојба и реакција отколку некаква акција во самото семејство. Но од друга страна, она што ми беше предизвик и што би сакала да допре воопшто и до публиката во контекст на оваа представа е дека животот не е цел, туку е дестинација, а содржината на таа дестинација ја одредуваме конечно ние самите. Така и Линда Ломан, мислам дека е условно зборувам жртва на своите одлуки и своите избори во животот. Има некој спој меѓу тој лик и јас како личност. Мислам, не сакам многу да кажувам, бубе доста добро го објасни ликот на Вили Ломан. Се надевам дека публиката, она што ќе го гледа, може би некој дел од нив и ќе се најде во исто како јас што се најдов во оваа представа, ќе се најдат и тие, и се надевам дека ќе им оставиме добар впечаток. Биф Ломан е може би најголемата пречка на својот татко и цело време се занимава со мене, и од детството добивам како Биф Ломан такви големи фрустрации заради недоразбирањата и заради на некој начин туторството од таткото, кој постојано кажува како и што треба да се работи. Значи, тој кажува што да работам, како да работам. А среќата на Биф Ломан е слободата. Некаде надвор, на фарма може би, нешто слично на алхемичарот, ако земиме. Значи, некаде на друго место, каде што ќе се чувствува слободен и среќен, некаде надвор од тие богатства, од овој брз свет, од тие згради што не задушуваат околу нас, околу куќите во кои живееме, околу таа трошна куќа која се плаќа под хипотека 25 години. Мојот лик се вика Хепи Ломан, и Хепи Ломан го живе оној просечен сон, т.е. на некој начин пропаднат човек кој живее во некаква провинција и се задоволува со страсти. Може би имал шанса на времето да живее и некаков поинаков сон, многу поголем, но го живее тој таков, површен, но сепак среќен. Среќен во таа смисла колку што може да си дозволи. Тој реално не е среќен, ама си го живее животот со полна снага. Како што на некој начин таткото кој му го наметнал тој таквиот сон, го задоволува и живее така, додека
го доживува тој поинаквиот, поголемиот сон. Сценографијата е на Валентин Светозарев, костимографијата на Андреј Георгиевски и Благој Мицевски, музиката на Маријан Некјак. Предпремиерата на Смртта на трговскиот патник е вечер, а премиерата на 2 ноември.